Новитет годинава од 1 ноември е воведувањето на недела неработен ден. Да. Каков е тука ставот целишно на стопанственици? Видите, кај на секој пат беше негативно тоа. И ако владата покуша со ваневар да ја изземи одредени категории така натаму, ние сметаме дека тоа е пазарна категорија и треба да се однесуваме така према сите пазарни категории. Не може сега мој Охрид чаршијата да не работи во недела, туристи не доаѓаат во Охрид во зимскиот период во вторник, доаѓаат во недела, така? Значи, ние направивме анализа и надвор. И надвор има такви, ама то се врзани за држави со висок стандард, со друга верска, да речам, ориентација и така натаму. Не можеш да ги споредиш, да, као пример да ги преземиш. Затоа мислам дека ова не сакаше докрај да го сослуша. Владата беше определена ова да го направи, не знам од кои причини. И мислам дека нема да допринесе и брзо после ова ќе се види дека нема ефекти и ќе биде повлечен.